Тантамови. Почитувани, дозволете ми најпрво да им заблагодарам на медиумите кои дојдоа за да посведочат за мизеријата во која живеат луѓето од оваа населба. Не за џабе наречена Палестина. Ве молам, погледнете. Дали за вас е ова нормално место за живеење? Со години бараме од градоначалникот да ни го асфалтира патот, кој кога ќе заврне дорт се претвара во бара која не отсекува од цивилизацијата. Целата населба нема канализација. Го молевме градоначалникот безброј пати. И тој во неколку наврати ни вети дека ќе не приклучи кон канализационната мрежа. Но, како што можете да видите, ништо од сето тоа. До кога ќе чекаме? Срамота е за општината што толку години нема слух за нашите проблеми. Цело време живееме во страв, бидејќи на селбата нема улично осветлување. Па навечер избегнуваме да се движиме, како да живееме во среден век. Голем проблем за нас е тоа што немаме броеви, ниту пак имиња на улиците, поради што имаме големи потешкоти и привадење на лични документи. Што треба да направиме за да живееме како нормални луѓе? Каде е градоначалникот? Да не посети, да покаже дека барем малку се грижи за жителите на оваа населба. Срамота е господине Дамјановски, доаѓате во Палестина еднаш на 4 години, само за да соберете гласови за ваш нов мандат. А после тоа, како да не постоиме. Само да знаете дека овој пат, вашата незаинтересираност и негрижа нема да ви бидат заборавени.